судовите веќе од наредна недела ќе отпочнат со штрајк. Одлуката ја донесовме вака, бидејќи од најавениот буџет, односно владата вчера што го донесе и усвои буџетот за наредната година, повторно не се предвидени средства за судската служба, за правосудството и само за здравство и образование, како што најавија, односно не сме информирани дека за судството ќе има покачување на плати. Мислам дека веќе поценувачки е и народот, место да работи на своите работни места, бе принуден да излезе на улица секој дневно, од секој ден, и ако заладува, значи ние ќе бидеме на улиците, ќе блокираме и улици, бидејќи нема слух од владата за нашиот проблем. Преклачкиот одбор наредна недела веќе ќе донесе, ќе заседава, и тоа ќе значи дека нема да функционира ништо во судовите, освен сите предмети. Значи судството ќе се блокира. Сите судења, сите издавања на уверенија, значи сите само ќе работат титлите, односно продолжување на притвори. Толку егоистички себи се понашаат, да пари не остана да дадат ништо за судските службеници, него само за здравство и образование и пензионерите таму кои ќе ги обештат и некоја субвенција да струјат им дале таму. И натога ќе се наставиме со протестите, пошто ни една одлука без нас, кои ни даваат легитимет нашите представници, нашите синдикални организации и нашите службеници, не може да пойде, ни ќе ја прифатиме.